Скандалозен учебник по социологија ја тресе јавноста. Веројатно затоа што средношколците не учат и до сега не го отвориле учебникот и не ја виделе содржината на истиот, иако тој е издаден во 2002. Како што се наведува во учебникот, жените лесно се заведуваат во криминал и треба да избегнуваат социјални контакти. Излегување надвор од дома, дури и кога не е загадено со PM2 честички, со PM10 честички и со PMS. Ако жена е затворена во домот и нема никакви јавни улоги, таа нема можност да прави кривични дела. Логично. Јувана, зашто бе ти си излезена од дома? Шо си излагаш вака на ризик? За да го пренесам мртвиот леш од крстоар, кога ќе заврши емисијата зашто замрзнувачот во кој што го чував дома се расипа. Па кога ќе стигнам да го закопам, до дрвото 15 метри јужно од фамилиарното лозие. Те интересира уште нешто? Не, доволно беше. Но да продолжиме на темата улога женама у друштвима или улогата на жените во општеството на македонски. Поразговаравме и со еден социолог кој емпириски ќе ни го представи овој учебник. Ти си манијак, бе. Гледаш и шо ми правите. А знаеш колку тешка рука имаме. Ви има ли? Значи, социологијата ти е закон. Она све кажуе. Че според таа наука, жена си е за домаве. Затоа што ако им даеш на жентурачеве да се социализираат, тоа све иду криминалци, бе. Еве ти оваа од СЈО. Еве ти оваа со поликолорот. Еве ти оваа од ТАТ. Бе, не кеш да знаеш. Ти си серијски убица, бе. Не. Зашто ми правиш вака и ме тераш да те лежам, бе? Е, ради овакви работи, многу мислат дека жена треба да биде врзана за радијатор. Али тоа не е добра опција, затоа што ако врзеш за радијатор, се прекинува проток на топлина. И сите ќе испонастинаме. Али у секој случај мислам дека е боља варијанта од подрум. Не. Аматери мислат дека жена треба се чува у подрум. Али ја не се слагам со тоа затоа што мене цела ракија ме у подрум бе. А оваа пие скришно. А една ракија што е комшијата подобра ракија има подрум. Гледа се, вака со дактейп, еден продае банана за 120 долари као уметичко дело. Ако се разбереш од уметност. Али оваа не е рафинирана. И везе нема од уметност. Е, сега ми излега мислата, кај бе, која страна беше, бе. Е, ова е права жена, бе. Ако мене ме праша, значи вредности у денешно време тотално се изместија. Имаш нешто да ми кажеш пред да одам на фамилиарното лозија? Не, ништо неам, жими све, ништо неам. Мислам, сака да ти кажам, ако си расположена да продолжиме со вестиве. Ништо неам. Добро. Абе, социолози ви управо биле? Жена ти е само дома, а седи. Бога ми, како фантазирам јас мене са некој запарно да ме врзи дома, а се стопло. Абе, Маја, кај се колко ешките? Замрзна е. Нормално кога ги чуваме во редакција надвор е потоплово.